Вие овие луѓе од Facebook, ако немаш паметна работа во живото да правиш, влегиш на Facebook и your mind will be blown. Се појави мистериозна икона со ликот на цеца. Кај ти се вори цицките? Овде кај му ги има намалено овој авторов, значи да си ги напред во real size. Добро ве луѓе. Добро ве луѓе. От шо мака? Дали сте нормални? Шо, пойки ја гледам сликава, то ми е уште поинтересно, е. Деца со цицките истаяни на икона. Брате, докај ке ой това ваше, о лепотанчина мој, алалдави. Алалдави. Сега да видиме шо коментари ја понижите пред светата. Ова е премногу. Бог да ви е напом. Ово се мисли на цеца сигурно, а? Не знам дали ја се смеје мен ова да плаче, не знам шо, шо да прави мен ова. Господ е голем, одека му ставаха. Господ е голем, може да забави, ама нема да заборави. Значи, тој шо е нацртал оваа слика, нешто ќе му се деси лошо. Болест тешка, Бог нека суди. Рацете да му се исучат при крае трпението Господово. Аха, човек састанат горе со бела брада, сед, и чекат некој да напред ваков испад, ќе видиш, после, не можам сега, имам нешто работа, ама после ќе видиш, ќе ти направам, Господи. Окей, да се вратиме пак на стикава. Значи, добро ве човек, зошто ве, брате мој, зошто ве, брате мој, од сеца вакво нешто, бе. Во штип. Дали може да се купи тоа? Пора да ги прашаме ние на овие од црква, дали е ова во ред, значи не можам аз види. Цицки, ове се мали, ове шо е, ове ти знаеш година се. Какви цицки имаше цица, ко беше 15 години. Ставимо в истински цицки, ове кави, 3 дена прем, че ќе опулиш вака од оваа страна икона, разбираш, ќе гледаш од оваа страна, се и вака да издеземе. Не, аз види, мора да се консултирам со некој човек од... Од свештенството, ме разбирате, значи јас мора се консултирам со некој со свето лице за дали ова во ред и дали ова истово е кажливо, ме разбирате. Па да, ние мислам најстрого го осудуваме овај акт. Сепак градите на цеца се премали. Малечки, да, малечки. Сепак, градите се премали, премали. И не знам дали Господ ке се сложи. Не, не, ќе се сложи. Господ нема да се сложи, брат. Калите се премали, не знам дали... А, не, не знам, нема не знам. Че не можеш, како поп мора да знаеш. Сепак, градите се премали и на некој начин не ја сликуваат вистинската светост на цеца. Цеца со голем. Цеца. Добро дошли, другови, на нашу малу гей параду.